Нашата основна улога е корекција на општествените интеракции, а со самото тоа значи заштита на јавниот интерес. Од таа причина ние медиумите се сметаме за четврта власт, која е нужна да ги коригира првите три власти. Но тоа дали е така, во заштита на јавниот интерес во овие општествени транзиции после 24 години, не сум баш сигурен. И од овие причини сметам дека сите ние медиуми, вклучувајќи го и медиумите кои што ја доаѓам, Канал 77, треба да ја одржуваме нашата основна мисија. Мисијата е заштита на јавниот интерес и плурализам. Од овие причини сите законодавства во светот даваат лиценци, бидејќи мораме да се придржуваме кон пишаните норми законски и непишаните еснафски норми кои што се предмет на саморегулација. Овие мисии некои медиуми ги издржуваат, некои се откажуваат во својата цел. Но независно во каква сопственост сме, дали сме јавни или приватни, наша основна задача е да го штитиме јавниот интерес пред се, а потоа бизнисот како медиум, како бизнисот. Значи, бизнисот не е во прво прашање, него во прво прашање е јавниот интерес. И од тие причини ние сме регулирани. Кодексот на новинарите кој што го има Здружението на ЗНМ на Македонија е еден документ кој што би требало сите ние да го поддржуваме. Но големите редакции и професионалните медиуми мора да имаат свој и јавно да го објават кодексот на однесување на редакцијата, кој што секако ќе биде во склоп на сите кодекси на новинари низ светот. Дали е тоа така? Како прв и најбитен медиум во Македонија е Македонската радио телевизија, кој што е со закони задолжена да го првенствено штити јавниот интерес. Јас лично побарав да видам дали тој кодекс постои, дојдов до сознание дека да, има таков кодекс, но никаде не е објавен јавно, поготово на денешни услови многу лесно тоа да се даде на веб страна, и како што видов, тоа не можев ни да дојдам до тој документ. Овој проект ќе ни даде поддршка и цел да овие формални акти ги донесеме, но најбитно од се да тие формални акти станат пракса во нашето секојдневно работење и студентите и новите генерации уште во основа да сватат која е целта и мисијата и визијата на еден медиум. Заедно со едукативните организации, како што е Факултетот за новинарство или како што се граѓанските здруженија, ние медиумите мораме да бидеме во една заедничка мисија за враќање на јавниот интерес во Македонија. Прашањето е дали знаеме во нашето транзициско општество што е јавен интерес. Мислам дека таа дефиниција е менлива од време на време, зависи од политичките интереси, но ние ќе се потрудиме да основниот јавен интерес кој што медиумот мора да го штити, граѓанските слободи и права, биде на прво место. Сите останати варијации кои што дневно политички ни се натурат како јавен интерес и третата власт или втората власт го покажува како јавен интерес, пуштајќи реклами преку нас, кои што ја лично не се согласувам да владата го штити јавниот интерес со рекламирање. Тоа е наша работа. Доколку имаме развиена медиумска индустрија, ние тоа сами доброволно ќе го правиме бесплатно, доколку имаме услови за тоа, а не вака на овој начин. И доколку го утврдиме јавниот интерес кој е, јас ја давам целата поддршка на сите медиуми, заедно со медиумот што ја доаѓам, да успееме во таа мисија и да го вратиме улогата на медиумот и граѓанското општество назад.